Повторно зачестија телефонските измами во Охрид. Засега непознати лица преку јавување најчесто на фиксен телефон кај повозрасни граѓани се обидуваат да ги измамат, претставувајќи им се како полициски инспектори. Им велат дека нивни блиски направиле сообраќајка и им бараат пари за да ги спасат наводно од затвор или кривичен прогон. Лажно претставувајќи се, го користат тој момент и се обидуваат да изнудат пари од нив за, како што кажувале, избегнување на кривична одговорност на сторителите, нивните членови. Она што сакам посебно да го нагласам е дека се работи за лажни обиди за измама, лажни јавувања, лажни претставувања и дека СВР Охрид по сите овие пријавени настани преземаат мерки за расветлување на сите случаи и на пронаоѓање на сторителите. Ваквите измами не се случуваат првпат и пред околу две години голем број граѓани се жалеа дека се жртви во исти случки. Тогаш полицијата ги фати измамниците кои во организирани групи од земјава и странство оперирале заеднички. Во 2022 и минатата 2024 година СВР Охрид по интензивно работење по тие пријави што тие години беа доставени, пронајде сторители на вакви кривични дела, се работи за македонски државјани и државјани на странски држави, кои што беа всушност организирани и ги сторија овие кривични дела. Против нив се поднесени кривични пријави. Од полицијата апелираат до граѓаните да не наседнуваат на ваквите телефонски јавувања и истите веднаш да ги пријават на телефонскиот број 112 или лично во најблиската полициска станица.